Јас денеска присуствував како представник на Хелсиншки комитет. Ние вообичаено ги следиме овие постапки кои што имаат за цел прогон на сите оние кои што ја критикуваат власта и кои што беа дел од шарената револуција. Павле Богоевски беше еден од најистакнатите представници на шарената револуција и оваа постапка е фактички постапка против се она што представуваше револт на граѓаните против криминалната власт. Вие знаете дека многумина од нас беа поканети и на информативни разговори. Ние се уште стоиме на ставот дека оваа власт нема никаква основа да ги гони оние кои што ги ја критикуваа, кои што го изразуваа својот револт за сите оние години несреќа што го доживеа народот во Република Македонија. Ние ги слушнавме снимките, сега тие предлагаат снимки од луѓе кои што фрлале боја врз Министерството за култура и врз други објекти во Скопје. Што станува со снимките кои што ги слушна цела Македонија? За корупцијата, за злоупотреба на службената должност на сите, не речиси сите министри во владата на поранешниот премиер Груевски. Ова е нелегитимен процес, ова е процес против народот на Република Македонија, кој што беше дел од шарената револуција. Верувам дека оваа постапка нема да го има ефектот кој што го посакува власта. Прво заради тоа што и обвинението не беше целосно, па затоа и беше одложена расправата. Не беше наведена штета, беше поканет да дојде представник на Министерството за култура за да каже колкава била штетата направена тој ден. Секако ќе чекаме, но и одбраната ќе понуди докази и верувам дека Павле Богоевски нема да биде жртва на режимот. Верувам дека овие постапки се само начин власта да ги заплаши сите оние кои што и понатаму го искажуваат својот револт. И секако, нели, станува збор за предизборна кампања на власта, но и шарената револуција се уште е присутна. Не верувам дека власта ќе може да се справи со целиот народ кој што сака да си замине оваа власт. Зошто баш сега почнува оваа постапка? Мислам дека е дел од кампањата на ВМРО ДПМН. Мислам дека ќе се соочиме во периодов кој што доаѓа можеби со други вакви постапки. Се работи за живот или смрт кога станува збор за представниците на власта, бидејќи тие се свесни што може да очекуваат. Видовме вчера што се случи во Собранието на Република Македонија, како се трудат да ја обструираат работата и понатамошниот мандат на специјалното јавно обвинителство.